Здружението за рурален развој Јавор од Зрновци ќе го реализира проектот за заштита и промоција на агробиодиверзитетот во општината Зрновци. Проектот со кој се аплицираше за добивање на средства ќе биде финансиран од Програмата за зачувување на природата во Македонија. Имено Програмата за зачувување на природата во Македонија им помага на здруженијата од Источна Македонија да ја зачуваат природата во брегалничкиот регион. Вкупната вредност на проектот, кој е од особена важност за заштитата и промоцијата на агробиодиверзитетот во општината Зрновци, изнесува 560.000 денари, средства кои оваа програма ги обезбеди од Швајцарската агенција за развој и соработка. Со проектот се предвидува реализирање на три предавања на теми од областа на агробиодиверзитетот, изградба и пуштање во функција на чешма со водопоило во општината Зрновци. Со проектот ќе се направи анализа и за типовите почви и застапени земјоделски култури и автохтони сорти на територијата на општината Зрновци, како и создавање на колекција од семиња на земјоделски култури во општината. Со проектот се планира и посета на фарма од страна на 50 земјоделци, како и подготовка и дистрибуција на промотивен материјал.